Манастирскиот комплекс Свети Великомаченик Ѓорѓи Победоносец во Тетовска Мала Речица беше место каде верниците се собраа да го одбележат денешниот празник Ѓурѓовден, посветен на овој светец. Прережани беа кумските колачи и извршен беше мал водосвет. Со литургијата чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф. Светителот, кој што потекнува од благочестиво семејство, од побожни, но сиромашни родители, го воспитале својот син во православната вера. Многу рано станува трибун, значи управител на војската римска, меѓутоа во тоа време владее царот Диоклецијан, многобожечки цар, кој што го натерал светиот Ѓорѓи да се откаже од правата вера, од верата во единиот Бог и го натерал да се поклонува на многобожечките кипови и богови. Светиот Ѓорѓи тоа го одбил и затоа бил ставен на невидени маки, мачења, но тој не потклекнал и не се откажал од верата во единиот Бог. Затоа Бог и во времето на животот, но и по животот, до ден денеска на неговиот гроб се појавуваат многу чуда, многу луѓе кои што пристапуваат со голема вера кон овој светител со молитва, Бог ги услушува нивните молитви и се случуваат чуда. Нека Бог по светиот Ѓорѓи ни дарува нас мир, пред се мир во нашите души и во нашите срца, мир во нашата татковина. Амин. Нека е честит празникот оние кои имаат куќна слава, нека и го носат неговото име, нека светиот Ѓорѓи биде нивни покровител и молитвеник пред престолот Божи. Амин. Со парички се избраа 15-те нови кумови за следната година. Посакаа здравје за нивните семејства и сите присутни. Прв пат доаѓам, прв пат ми паѓа. Уште дома викам, идем, сакам париче да ми падне, стварно ми падна. Што очекувате оваа година? Среќа, радост на деца, на внуци, на сите. Ja sam prvi put došla kod Brije na gosti, ona je kuma i evo sad meni palo parice za ovaj Velikdan i baš mi je drago što sam gost i što imam ovakvu čast da budem i ja isto kuma. Оваа година навршуваат 7 години од возобновувањето на овој манастирски комплекс во Мала Речица, на иницијатива на локалните верници. Од тогаш се враќа традицијата верниците да го посетуваат ова место, кое беше изгорено до темел за време на конфликтот во 2001-та.